Почне изборната кампања. Учесниците со потпис се обврзаа на Fair Play и Демократија, потпишувајќи се на Кодексот за фер изборна кампања. Учесниците во изборите со потпишувањето на Кодексот јасно изразуваат волја да го почитуваат избирачкото право, кое еднакво, општо и непосредно се остварува во слободните избори со тајно гласе. Од наша страна ќе бидат запазени сите демократски принципи кои што владеат во Европа и во светот, да ги запазиме сите можности и сите наши повелби кои што ги има Република Македонија и за кои што се залагаме за да се одржат фер и демократски избори. Ќе водиме коректна политичка кампања и во прилика сакам да истакнам дека целна група нови избори ќе биете вие, поштовани граѓани. Целокупниот мој ангажман, потенцијал, енергија, знаење, инвентивност, креативност ќе ја посветам на вас, бидејќи вие давате довербата. Идентичен кодекс се потпише и во Делчево. Со овој кодекс, учесниците во локалните избори се образуваат и се витуваат еден на друг, но и на сите граѓани на Република Македонија, дека ќе се придржуваат и активно ќе ги промовираат принципите за слободни и фер избори. Избирачкиот процес мислам дека треба да помине во најдобар ред, Делчево да биде пример, град за пример во цела Македонија. Не само декларативно, но и навистина ќе застанеме зад него, сите заеднички да покажеме дека овие избори ќе бидат фер и демократски. На фер и демократска кампања се обврза и кандидатите од Македонска Каменица. Заемната почит на кандидатите за градоначалници како луѓе ќе биде императив на овие избори. Ќе ги следиме насоките и ќе биде во рамките на законите, почитувајќи ги сите страни, почитувајќи ги сите гласачи. Ние како Обштинска изборна комисија се надеваме дека изборите ќе поминат во најдобар ред, фер и демократски, онака како што е наведено во кодексу што денес го подпишаа кандидатите за градоначалник на општина Македонска Каменица. Во исто време, кодекс за фер и демократски избори подпишаа сите кандидати за градоначалници од источниот регион.